Продуцентската куќа Сестри и брат Митевски како македонски продуцент започна со снимањето на филмот Сирена во Париз, белгиско-француско-македонска копродукција, мюзикл и еден од најочекуваните кинематографски настани во Франција, во режија на Матијас Малзио, француска музичка суперзвезда. Во филмот игра шпанската актерка Роси де Палма, звезда на европската кинематографија, музата на Педро Алмодовар, која минатиот викенд пристигна во Битола на снимање. Снимањето на Сирена во Париз во Македонија ќе трае 6 седмици, од кои една во Битола, во Битолската клиничка болница во Доктор Трифун Пановски, каде веќе интензивно се снимаше, а останатото време во Скопје во студиото 3XFX. Потоа целата екипа продолжува со снимање во Франција. Како дел од актерската екипа е и Ерик Кантона, француски актер и поранешен фудбалер на Манчестер Юнайтед, кој ќе дојде на снимањето во Скопје. А во филмот играат и Лабина Митевска, Роман Боранжи, Алексис Михалик, Никола Авине, Лара Бејер и други. Снимател на филмот е белгијанката Виргиније Сент-Марин, која веќе има успешна традиција на успешна соработка со продуцентската куќа Сестри и брат Митевски. Таа во Македонија ги снимаше и двата филма на Теона Стругар Митевска, Јас сум од Титов Велес и Господ постои, името и е Петрунија. Филмот е продуциран и ќе биде дистрибуиран од Сони, а македонски продуцент е Лабина Митевска со Сестри и брат Митевски продукција. Дејството на филмот се случува во Париз, поради обилните врнежи се случуваат големи поплави на сена и мистериозни исчезнувања. Меланхоличен музичар е привлечен од волшебен глас на ранета, но убава млада сирена. Речен да ја спаси, Гаспар не знае дека ќе започне со големи авантури, кои преку моќта на љубовта и музиката може да го поправат неговото скршено срце. Сирената во филмот на секој што ќе се влюби во неа ќе му го скрши срцето, и тој умира. Но Гаспар и онака има скршено срце, па не стравува да се влюби во неа.